Да, најавата за денешната нова визита која што ја почнуваме токму во овие моменти и повторно зборуваме за една тема која што е актуелна во овој период од годината. Се зборува цела година и присутна е цела година, меѓутоа пролетта е време кога треба поинтензивно да зборуваме за алергиите, посебно алергиите и децата, проблеми уште од најраната возраст. Што е причината и што предизвикува човек да развие алергиска реакција во текот на животот, во кој било период од животот, зошто се повеќе се зголемува бројот на деца кои што стануваат алергични, како родителите навреме да препознаат дека нивното дете е алергично, навреме да реагираат за да се почне и со соодветна терапија, кои се испитувањата кои што се необходни и потребни да се направат за да се почне и со терапијата, да се препознаат симптомите, кои се практичните совети за да се ублажат тешкотиите кои што ги предизвикува алергиската реакција, од што зависи дали кога и колку каква терапија ќе се користи, дали понекогаш е потребно да се продлабочи дијагнозата за да се види причинителот на алергијата, за да може и соодветно да се реагира општо за алергиите, но и посебно алергиите во детската возраст. Денеска во визита разговараме со професор доктор Гордана Мачевска-Бачакова, педијатар, пулмоалерголог од клиничката болница Џибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Благодарам, јас навистина правев една реминисценција, точно некаде пред година дена бев дел од ова ваше прекрасно студио, каде го посветивме нашето дружење или оваа убава емисија што ја водите на проблемот на алергиските заболувања на територија во светот, посебно на територија на Македонија, со посебен акцент нели во популацијата детска. Да, бидејќи се повеќе се намалува и возрастната граница, не дека алергиите ги немало кај децата, туку и се помали дечиња веќе страдаат од алергии. Доктор Гордана, прашањето нема да го формулирам дали се зголемува бројот на алергиите, бидејќи веќе сите сме свесни за тоа. Читаме, постојано слушаме и на електронските и пишаните медиуми дека се повеќе од година во година се зголемува бројот на луѓе кои што страдаат од алергии. Зошто? Точно, точно. Нешто пред малку, многу кратко во една секвенца ти напомнав. Прво да напоменам дека 5 мај е светскиот ден на астматската болест. И поради тоа, овој понеделник, значи 27 април, педиатрскиот форум, да кажам, односно педиатрите од цела Македонија, имавме заедничко дружење, заедничка секција, која точно го посветивме на проблемот на алергиите, посебно на астматската болест. И бевме четворица предавачи, меѓу кои и јас. И на вистина, тоа што е важно, што би сакала веднаш да го посочам и да го позиционирам, тоа е дека нема болест без генетска предиспозиција. Значи, за било што, конкретно за било која форма на заболување, за било која форма на алергиска болест, човекот се раѓа со генетска предиспозиција. Која е нашата цел? Нашата цел е да најдеме начин како тие гени што ги поседуваат да останат заспани. Значи да спијат во текот на целиот да живот се разбудат. И никогаш да не се разбудат. Повеќе од 30 гени се пронајдени кои учествуваат во манифестација на алергиски болести, посебно на астматската болест. И од тука, второ нешто што сакам на почеток да го исто така напоменам, се менува и клиничката слика која до сега, на назад години, вообичаено одсликувала манифестација на потешкоти од страна на дишното стебло, значи астматско дишно стебло, меѓутоа се менува истовремено и клиничкиот тек еволуцијата на потешкотите гледано сезонски, по период од 12 месеци, на манифестација на алергиски потешкоти од страна на легавицата на носот, значи тие што страдаат од алергиски ренит, како и легавицата на очите, што страдаат од алергиски конјуктивит. Секогаш ќе се прашаме зошто, барем јас, на секоја одредена информација од научна статија, секогаш ќе го поставувам прашањето јас. Најверојатно тој аналитички дух е нешто што не можеш да го сопреш. Одговорот е повторно во генетиката. Значи, можеме да замислиме повеќе од 30 гени учествуваат во манифестација на нешто што значи имунолошки одговор од алергиски тип. Значи, од тука следат и сега раниот почеток на потешкотите. Значи, ако некои алергени биле доминантни,
периодот после седмата, осмата година од животот, сега се соочуваме со манифестација на потешкота и на 2-годишна возраст, на 3-годишна возраст, што значи едноставно се менуваат многу текот на заболувањето. Сега некој ќе каже, па добро, се пројавува и на 2 години, 3, ете тука сме го имаме проблемот, точно. Меѓутоа, со ова може би и ќе го заокружам ова прво наше комуникативно прашање што ми го постави. Зошто е битна возраста? Зошто ја посочуваме 7-та година, 8-та? Затоа што комплетно завршување на развојот, на респираторните органи, комплетно значи на белите дробови, на бронхиалното дишно стебло, на цевките низ кој што дишем, на алвеолите каде што се врши размена на кислород, на ткивата кои ги спојуваат алвеолите и цевките, се завршува околу 7-та година на животот. Што значи, не е воопшто исто дали одреден проблем ќе го атакува еден организам во фаза на развој и во фаза кога е нештото завршено во развојот. Ако порано на 8-9 годишна возраст, најчесто се јавувале такви реакции, сега веќе се зборува 4-годишната, ама и веја спомнуваат и 2-годишната, од она што во секојдневната пракса се соочувате со сето ова. Меѓутоа, да го посочам, ова кога зборувам семенување на годишна, на возраста, мислам на полен алергиите. Поленските алергии, конкретно, а не за алергиите кои што се откочени, тригерирани од инхалаторните или аероалергените, што ги викаме во внатрешната окружувачка средина. Што значи затоа, е сега, ако беше 4 години пред некаде 5-6 години, веќе ја прифативме 4-годишната возраст, како ноторна вистина, да, ги има поленозите на 4 години, сега се соочуваме малије процентот на тие деца, меѓутоа и днината, убедена сум дека ќе биде поголем процентот на деца кои што и на 2-3 години ќе имаат поленози. Ако се сега во мал процент, значи од 100 деца кои што страдаат со поленска алергија, ако 70% се манифестира тој тип на алергија во првите, значи некаде меѓу 3-та и 5-та година, 30% некаде меѓу после 7-та, 8-та година, во тие 70% кои што манифестираат, значи меѓу 3-та, 5-та, односно првите 5 години, сега барем 10% имаат манифестација на поленски алергии во меѓу 2-та и 3-та година од живот. За жал. Податоците од пред 10 или 20 години се многу изменети. Одат во нагорна линија, постојано нели за алергиите. Што ќе биде 10 години после од овој период? Доколку така се продолжи? Знаете што, некаде пред 2 години, актуелниот председател на Асоциацијата Европска, Асмолошка, Алерголошка и Асоциација за клиничка имунологија, професор Никос Пападопулос, точно заради тоа се обрати пред Европарламентот, со цел да го позиционира овој проблем и нели нормално да се овозможи финансиска подршка во однос на барање на разврска на потешкотите, затоа што ако некогаш медицинската наука имала во себе многу добри лекови, никогаш како досега. Значи, последниве години, 10, 15, 20, навистина имаме добри, јаки антиалергиски лекови. Меѓутоа се соочуваме, од друга страна, со еден рапиден, брз пораст на превалинцата. И Светската асмолошка фондација скоро даде една, навистина, по мене се уплашив кога ја прочитав таа нивна непредпоставка, меѓутоа едноставно посочуваат дека ќе се случи. Значи, 2025 година нивната видување е дека секој втор граѓанин на планетата Земја ќе има некаква форма на алергиски потешкоти, не само од типот на страдање на очна легавица, носна легавица, дишно стебло, туку и нутритивни алергии, алергии на храна, кои одат
со многу загрижувачка витална состојба. Вчера имав едно дете, значи со невидени отоци на усти, на очи. Не само промена по кожа, така куртикарија. Тоа е најлесниот детак. Значи расте бројот и на тие. Што значи 2025 година е за десетина години. Тоа е тука пред нас. Брзо ќе дојде. Да, и ќе помине. Време е за вистите во 11 часот. Во продолжение се вклучуваме во студио 4 во денешната визита со колешката Билјана Дебарлиева. Таа со својата гостинка разговара на тема алергии кои се навистина актуелни во овој период од годината кога буквално се буди целата вегетација, а со тоа расте и бројот на алергени во воздухот кои навистина знаат да предизвикаат вистински проблеми кај луѓето. Но за тоа врз што ќе падне фокусот во денешниот разговор ќе ни каже токму Билјана. Билјана, повели. Така, Александар, да зборуваме и општо за алергиите кои се се поприсутни од година во година. Но и алергиите кај децата, проблеми уште од најраната возраст. Ги очекуваме гледачите за брзо време да постават прашање, да добијат совети, да се консултираат со професор доктор Гордана Мачевска-Баджакова. Продолжува денешната визита на професор доктор Гордана Мачевска-Баджакова, педијатар пулмоалерголог од клиничката болница Џибадем Систина. Доктор Гордана, секој од нас може да развие алергиска манифестација во текот на животот, во кој било период од животот, како што велите, од 7 до 77, зависи од генетската предиспозиција и надворешните фактори кои што ќе го разбудат и ќе го откочат тој ген. Да. Меѓутоа, не е исто алергии во повозрастната, кај повозрастните луѓе и алергии кај децата. Точно, не е исто. Клиничките потешкоти и симптоми се идентични, исти. Меѓутоа, што е разликата меѓу она што значи водење на пациент-дете, значи во период до адолесценцијата, и водење на возрастен човек, што го прават колегите интернисти? Разликата е во тоа што нашата должност како педиатри е најпрво да ја на време диагностицираме болеста. Втора работа, конкретно зборуваме за заболувања кои што имаат хроничен тек. Значи, да не се лажеме, сите алергиски заболувања имаат хроничен тек, само што имаат повремени акутни клинички влошувања или ги викаме екзацербации или релапси. Значи, нашата цел е да ние некаде пубертетот е граничниот или прекршувачкиот период од животот. Зошто? Затоа што тогаш се менуваат хормоналните нешта во организамот на детето, и машко и женско дете. И тие хормонални нешта многу помогнуваат кај 8 од 10 деца кои страдале од клинички потешкоти од алергиска природа, да во адолесценцијата не ја понесат болеста со себе, а секако до тоа ќе го постигнеме само со правилно водење. Значи, ние децата ги водиме, лекувајќи ги, ги водиме, и да ги доведеме во една фаза на така наречено клиничко заспивање на потешкотите, или кажано клиничка ремисија, која од дното на душата посакуваме да трае цел живот кај тоа дете. Значи, гените што ги поседувале, осетливоста на органите кои страдале, што ги викаме шок органи, да ги смириме и тоа смирување да трае цел живот. Навистина, морам да кажам дека за период од 31 година колку што работам, затоа што сега имам пациенти, деца на пациенти, значи родители се веќе деца, оние кои ми биле пациенти на некаде 91, 2, 3, 4, 5 година, сега се родители, сега ми доаѓаат со своите деца. И длабоко се радувам кога ќе ги прашам родителите дали е таткото или мајката кој ми е бил пациент, дали има сега потешкоти, кога ќе добијам многу убав одговор, не докторка,
Немам јас веќе ништо, што значи голема среќа е да таа ремисија им трае цел живот. Постигнате успехот и токму затоа зависи нели кога, како, колкава, каква терапија нели ќе се применува во таа детска возраст. Точно, тоа е многу важно. На почеток нели кажав како никогаш досега на територијата на планетата Земја нема толку добри и јаки и ефективни лекови антиалергиски. А меѓутоа, од друга страна, нели се сочуваме сепак со растење на превалензата. Оно што сакам да го посочам, тоа е да треба да се насети одреден развој на одредена алергиска болест. Имено, мало едно така поедноставување на нештата. Како да препознаат? Например, излеговме... Секако. Излеговме затоа што се има почеток. Излеговме од периодот на вирусни инфекции. Значи, тој период беше некаде, Бога ми, доста траеше. Од средина на септември, па се уште, јас се шалам, скоро имав пациенти со се уште со грипозни состојби, семејство. Значи, од инфекциите вирусни имаат глава, тело и опашка. Значи, во еволутивниот тек на опашката ги има. Еке, значи, се уште се присутни, има и други типови на вируси сега. Значи, одредени појавувања да не ги поистоветуваме стално, дека се само резултат на акутен инфект. Так. Најчесто во 90% причините се вирусни, значи не се бактериски. И од тука е по мене, може би, мал апел да не се користат така лесно антибиотиците. Значи, што помалку користење на антибиотици, затоа што во детската возраст од 10 заболувања, 9 се причинители вирусни инфекции. И се тоа беше мала дигресија. Значи, излегуваме од периодот на вирусните инфекции, кога беше, едноставно кажано, кашлеците се јавуваат, температура и така. Имено, доколку одредена манифестација, да кажам, назад над нос, кај дете трае подолго од 15 дена покрај примање на одредена терапија или се смири, настане едно благо смирување 7-8 дена, повторно се јави, значи треба да се чукне на врата на алерголог, пулмолог, за да се види евентуално да не се работи за веќе отпочната алергиска болест. Или доколку се јави кашлица, која што е секогаш знак на вирусна инфекција во најголем број на случаи, нели тоа не е така како енграм запишен во главата на сите луѓе. Кашлица која не може да се смири на вообичајната терапија што ни ја дава лекарот, и таа трае и 15 и 20 дена, треба повторно да се чукне на вратата на алергологот, пулмологот, или доколку кашлицата се смирува, меѓутоа ја знам да кажам синусоидално се појавува. Значи имате кашлица, имате период од 7-8 дена, 10 мирни, па пак кашлица, па пак 7-8, 10 дена мирни, па пак кашлица. Ако тоа потрае 3-4 месеци, со сигурност да се повара помош, бидејќи колку порано се отпочне диагностиката и третман, тогаш е поголема шансата за воведво тоа, како што кажав, после период од пубертет во адолесенцијата, да постигнеме клиничка ремисија на потешкотите. Така, да не дозволиме да се комплицира понатаму ситуацијата, така, или па компликации кои што ќе бидат резултат на нетретирање, нелекување или игнорирање на таквиот проблем. Така е. И особено кашлица, бидејќи децата се, нели, како викаат психијатрите, кога одиме кај нив заради одредени потешкоти, и првото нешто ќе ти кажат, знаеш што, роди си го, пројави си го повторно детето во тебе. Што значи тоа? Тоа значи дека детето во тебе е да се смееш, детето во тебе е да трчаш, детето во тебе е да се занимаваш со спортски активности, да пливаш, да возиш точак, да ги покажеш емоциите, да плачеш кога ти се плаче. Е, сега, сите тие нешта, доколку се проследени, значи плачот, трчањето, смејањето, со кашлица, секогаш да побарате. Апел до граѓаните да побараат, обавезно, дека... затоа што тоа е првиот знак, пред почеток на бурата, што може да следи. Што значи, одредени знаци има.
Или, например, алергиите што се врзани со контактни. Оти поленовите честички што сега ги имаме не доведуваат само до промена на легавицата на очите, на носот, на дишното стебло, значи чешање на очи, чешање на нос, секрет од нос, како вода да сте пуштеле, чешма во права смисла на зборот, тече. Или очите едноставно се црвени, закрвавени, соузливи, кашлицата, ако афекција на дишното стебло. И на други симптоми треба исто така да се стави малку акцент, што буде тоа исто така може би од неинформираност не ги заприметуваат. Чешање на ушите. Значи, чешање во ушите ви е секогаш знак за алергиска болест. Чешање во предел на грлото. Значи, гребење и чешање во предел на грлото. Не можеме ни да се почишаме, а ни пречи многу. Со сигурност е алергија. Чешање, скоро имав една мајка, која со своите две деца доаѓа кај мене, прекрасна особа, и тој ке ми вика, докторка, вика, нон-стоп се чешам по цело тело, секаде, што се случува со мене, жената е 38 години, 39, вика, досега ништо, никогаш не ми се случувало. Ајде, викам, дојде душа да направим испитување. И детектиравме одредена форма на алергија на храна. Што значи, нема класична уртикарија, значи тоа се све предзнаци. Пред бурата, што кажав. Бурата е веќе клиничката манифестација на класична болест. Тоа е веќе болест. Почнува на еден начин, а потоа може нели да се прошири, да и да се да, да прогредира, работи, затоа што така, не може да застане. Така. Не може да застане. Мора да се помогне за да се застане имунолошкиот, алерголошкиот одговор. Така. Да ги вклучиме гледачите. Нетрпеливо очекуваат да постават прашање токму до вас. Добар ден, повелете, ве слушаме. Добар ден. Повелете, веќе сте вклучени, да. Повелете со прашањето. Молам, мене прашање кај докторката. Ева, како ќе ве замолам, само да го намалите тонот на телевизорот, да можеме поубаво да се слушнеме и да се разбереме. Јас имам возрастно дете, он од кога беше мал, имаше алергија. Се чешеше. А сега, на ова време, пошто он има сега 20 години, он сега има отоци во очите. За една минута, една толка. После една минута, друго толка. Еднаш пиеше лоратадин. После зиртек, тоа стрези, а сега е зиртек прима. Не е секојдневно. И сакав да му речеме, докторката, има нешто што треба да го лечи тоа. Наеднаш како он сега е вработен веќе. И сега отоци има во очите, а два дена после се црни му со очите. Како да го тепа некој или... Така. Нон-стоп се чеша така. Така, добро. Ви благодариме. Никогаш информациите не ни се докрај кажани, меѓутоа врз основа на ова што ни го кажа гледачката. Не знаеме ни дали какви детални испитувања, дали што е направено до сега. Предпоставувам дека не се направени испитувања, затоа што не посочи мајката дека се работи за тој тип или тој тип на алергија. Меѓутоа, ова е точно тоа што цело време го зборуваме. Она многу баво посочи мајката дека детето имало алергија како мало дете, сега е 22 годишен. Значи дека алергиските потешкоти биле релативно издржливи и ги контролирале со внесување на антихистамини, дали е лоратадин, зиртек или било која лека, ако да го крстиме, летизер, важно е во групата на антихистаминици. И детето едноставно еден период постигнало некое мало смирување, меѓутоа сега дефинитивно му страда легавицата на окото и дека се работи за класична форма на алергиски конјуктивит. Разврска има, ето, зашто треба да се направи контакт и да се лекува, затоа што алергискиот конјуктивит, ако не го лекувате, се менува влажноста на легавицата, станува сува, и можноста за бактериска колонизација е голема, и од тука тоа е вовед во развој на хроничен проблем на ниво на легавицата на окото, која утре може да следи со промена на видот и некои други нешта. Што значи мајката треба да детето кое е сега возрасен човек, 22 години, се јави кај алерголог, се направи одредени диагностички процедури, да се види кој типот на алергенот ги предизвикува проблемите, да се даде совет и посебно да се даде третман
и да се мон понатака следат препораките од алерголокот. Кога, како, контроли, кога, што да внесува, кога да прекинува со терапијата. Са, дали се дозволи понатамо во животот проблеми да, со видот, за да има со очите, да се проблеми така, со очите. Да, бидејќи никогаш се доаѓа во ситуација кога едноставно и лекарите не се во можност да помогнат, ад максимум. Кога ситуацијата ќе дојде веќе секако, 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 затоа што има исто и хронични промени на очите, кои што бараат понатака и хирушки интервенции, така. Значи, сето тоа, се што е, ако не се лекува, може да доведе до несакан хроничен развој. Да. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден, мајка на 12 годишно девојче, кое што веќе има алергија на полен и на бреза. Ета вака, ние дијагнозата ке нас е чешањето од поленот и од брезата. Од поленот е веќе утврдено врз основа на медот. Значи на домашен мед кога ќе користи, автоматски се појавуваат чешење на одредени делови на телото. И сега прашањето ми е докај докторката, тоа е веќе откриено пред 2 години. Терапијата е редовна февруар, јуни, аириус, по пола таблетка пиеме секоја вечер. Е сега прашањето ми е кога повторно ќе треба се направи, дали треба повторно се направи испитувања, да се види што и до кога ќе примона таа терапија секоја пролет. Пошто веќе тоа е испитано во Козна, ке доктор Ирена, веќе они ја водат како наследност на алергија, на астма, пошто веќе во фамилија имаме неколку астматичари. Дали ќе треба повторно да направиме са нови испитувања, кога е најубаво да ги направиме тие испитувања, за да можеме ние се тоа да видиме дали до година ќе треба повторно. Вака чешање, освен од медот, од ништо друго немаме приметено. Добро, ви благодариме. Значи, вака, јас не се вметнувам во додека зборуваат родителите, меѓутоа, сепак, пак ќе помогнам нешто, бидејќи сепак оскудно, по кој аспект. Чешањето на кожата е секогаш знак на алергија која се случува на ниво на тенките црева. Значи, кожата ви е само огледало на тоа што внатре се случува. На било кој делови од телото. Значи, имунолошки одговор на ниво на нешто што се случува на ниво на тенките црева. Значи, тука се создава тој контакт антиген-антитело и тука се создаваат ослободување на одредени субстанци кои доведуваат до чешање. Тука секако дека учествува и коскената срцевина со својата клеточна активност. Меѓутоа, основата е на ниво на тенко црево. Огледало е кожата. Таа ни е показателот. Чешањето е еден клинички знак на алергија што се случува на ниво на тенко црево и тоа спаѓа во групата на хранителни алергии, значи нутритивни алергии. Втора работа. Не беше мајката поопсежна дали чешањето е пропратено со други симптоми, значи појава на промени на кожата како џарнати од коприва, што викаме уртикарија, отоци, научни капаци, на ушки, на уста, на дланки, на стопала. Затоа што несомнено дека детето има нутритивна алергија на хранителната намирница што се вика мед. Меѓутоа, она напомна две нешта. Полен бреза алергија, полен бреза, значи полените е бреза алергија и тип на бреза од полените и напомна дека повеќе членови од семејството имаат астматска болест. Меѓутоа, посочи лекови кои ќе добива од колегите од Козла кои не се за лекување на астматската. Таа многу едно посочи лекови од типот на антихистаминици Аериус, како кажа, од февруар до јуни, и незиното основно прашање беше до кога ќе се чеша и кога ќе прекине. Значи, мој совет, прво треба, и кога да се направи ревизија. Значи, ревизија треба да се направи одма. Ревизија на алерголошките тестови, тоа е прва работа. Да се види да не од моносензитивност, значи да сте алергични само на одреден тип на алерген, еве конкретно полен бреза, тоа е веќе моносензитивност, да не дошло до поли
senzibilitet. Значи да се проширел генот, да се повеќе манифестира и да отпочнале повеќе генски локуси да реагираат и на полен треве и на полен раноцветачки, доцноцветачки дрва, корови, мувли, влаги, габи и така. Значи тоа ќе се направи со едноставен кожен алерголошки тест. Понатака, бидејќи повеќе членови биле со астматска болест, да се направи диагностика за евалуација на дишното стебло, значи ушен преглед од страна на оториноларинголог, да се види лигавицата на носот, дали веќе отпочнала и тука од одредени алергиски манифестации, и диагностика, бидејќи повеќе членови се со астма, да се исклучи болест на дишното стебло. Кога сето тоа ќе се направи, кога ќе се добијат одредени анализи во рака, тогаш може да се направи, јас викам, стратегија во третманот на пациентот. Так, да. И тогаш може да се каже на одговор на внезините две прашања. До кога ќе се чеша и дали некогаш ќе прекине ли причешањето. Така, така, да. Та, значи, да, мора ревизија да се направи на диагностика. Да. Следуваат реклами во продолжение. Почитувани гледачи, не останете со нас, со визита продолжуваме веднаш по рекламите. Ја гледате визитата на професор доктор Гордана Мачевска-Бачакова, педијатар пулмоалерголог од клиничката болница Џибадем Систина. Го продолжуваме нашиот разговор со темата. Вистинско задоволство е човек вас да ве слуша со сите овие практични работи кои што ни ги кажувате и кои ни се всушност најпотребни на сите нас, посебно еве на гледачите пред малите екрани. Рековте дека во зависност од самата состојба се прави нели испитување, дијагноза, некогаш и поширока, попродлабочена, за да се дојде до вистинската терапија. Кога ќе се открие вистинската природа на болеста, веројатно и полесно нели да се знае како понатаму да се продолжи. Лековите ја контролираат, само ја облажуваат тешкотијата или можат и да ја излечат алергијата? Веројатно секој од нас нели како прашање си го поставува како и за секоја друга болест, очекуваме да се излечи. Видете вака, алерголошките заболувања се многу комплексни. Јас ке се обидам во мојот начин на размислување и на говор овака пред гледачите, на поедноставен начин да го нешто докажам. Меѓутоа се многу комплексни, така да едноставноста може би малку потешко ќе ми биде да ја приложам пред вас овде. Најпрво ќе тргнеме како уште една реминисценција, носите ген за алергиска болест. За да тој ген се откочи, треба да има фактор откочувач. Тој фактор откочувач го менува имунолошкиот одговор на организмот. И нешто што кога водиме деца со алергиска болест, барем јас инсистирам, за цврствување на телото на детето и на душата на детето, а тоа е занимавање со спортска активност. Зошто? За да можам на некој начин, давајќи му истовремено терапија, да направам некој клик од одговор имунолошки за кој што дошол кај мене да побара помош алергиски, зајакнувајќи ја душата и телото, да го свртам обратно кликот на здрав одговор имунолошки на тоа дете утре човек. Што значи, треба освен тригерите, освен за цврствување, нели детектирање на тригерите, за цврствување на душата и на телото, ако тоа го успееме, правилниот начин на исхрана, што значи, кажувам јас во фрижидерот, да нема ништо што има рок на трајање подолг од 10-15 дена. Зошто? Затоа што тие намирници со рок на трајање содржат многу емулгатори, конзерванси, кои практично го поддржуваат имунолошкиот тек на болеста. Значи, ако успеам да ги научам правилен начин на исхрана, викам
што да се храните, па отидете на пазар и одберете што сакате и тоа, дали сирово ќе го јадете или обработено. Значи, ако и тоа го успеа, повторно со терапијата, како што кажувам, ќе постигнеме одредена состојба кога алергијата ќе замре. Секако и внимавање на изложеност на вирусни инфекции. Бидејќи после едно замирање во трајање од 5-6 години, одреден тип на вирусни инфекции, кои морам да признам се доста модулирани, доста се мутирани, може да го откочат. Меѓутоа, едно кратко откочување не е ништо страшно. Ако вие продолжите и понатака на работа на своето тело, на својот дух, на правилен начин на исхрана, значи не внесување на храна која има доста конзерванси, а се што е, како што кажав, паковано со рок на трајање, со сигурност вие со конзерванси, значи не е ништо здраво, и следење на препораките од алергологот и пулмологот, ќе се постигне ситуација да имаме ремисија на било која форма на алергиско заболување. Или доколку се проявуваат, да симптомите се многу пократко проявуваат одреден период на живот и многу со помала доза на лекови ги држиме под контрола. Ако некогаш на почетокот не било потребно на лекувањето давање на терапија по 10-15 месеци, да дојдеме во ситуација да во периодот до пубертетот има потреба на внесна терапија 3-4 месеци, 2-3 месеци. И потоа, ако тоа го постигнеме, дека со сигурност во периодот на адолесценцијата може би има кратко 20-тина дена терапија или воопшто нема потреба од терапија. Значи, може. Меѓутоа, тоа е работа постојана. И јас викам, треба квалитет на животот да се промени целосно, за да можете да го постигнете тоа што сакате да го постигнете. Меѓутоа, без помош на лекови, во првите 3 до 5 години од почетокот на манифестација на било која форма алергиска болест, само со работење на тело, дух и храна нема да постигнеме. Не. Значи, треба време. Постои еден многу убава реченица, еден професор од Холандија, од Англија, професор Патри Холт, вика, како што му треба време на организамот, во првите 18 до 24 месеци, кога се прави имунолошко созревање и запознавање со алергенот, и тој период тој го вика open window period of life, значи отворен имунолошки прозорец во животот, и тогаш ние ги насетуваме идните пациенти кои што ќе имат манифестација. Така обратно, му треба период на време на имунолошкиот одговор, ако е овде 2 години, обратно е потребно 3 до 5 години за да дојде до стабилизација на имунолошкиот одговор. Така. И од ова што го кажувате, само се сетив од нешто што го прочитав, некои од теориите ги има веројатно повеќе, зошто се повеќе и децата страдаат од алергии. Една од нив вели дека растењето на децата во премногу стерилни услови, каде што не му дозволувате на имунолошкиот систем нормално да се така соочи со се и да се избори со се. Има ли некаква вистина? Многу убаво прашање. Новите генерации на родители како во стаклено звоно ги чуваат децата. Нели никогаш велиме, пуштете го надвор, па така нека се извалка, нека направи ова или нека направи она, самиот организам ќе се избори со се. Многу убаво прашање. Јас навистина сум зачудена малку со новиот тип на родители. Затоа што на првото затечување на носе или тоа веднаш бараат помош кај лекар, а верувајте ми, ако отидете еднаш кај еден лекар и понатака после 2 дена отидете пак кај лекарот, сакајќи веднаш да ја застанете манифестацијата на акутна вирусна инфекција, како што кажав, 90% се вирусни инфекции, лекарот со цел да ве задоволи, ќе ви даде антибиотик. Знае самиот дека не треба да ви го даде, ќе ви го даде. Што се прави? Се прави менување на одговорот. Значи, сите ние, за да бидеме здрави, имаме одредени бактерии кои не се колонизатори. Значи, живеат кај нас. Живеат во нашите тела. И тие не се наши дел од нас. Тие не се патогени бактерии. Значи, не предизвикуваат болест. Меѓутоа, ако вие
ги бомбардирате еден организам со антибиотик. Вие на тој начин ги уништувате и вашите заштитни бактерии кои живеат во вашиот организам. И оттука го правите имунолошкиот одговор отворен. За другите пак чинители, тоа се алергиите и вирусните инфекции. Значи, со намалување на контактот со бактериите, многу баво кажете, со чистотата е потребна работа, да, меѓутоа претерано нешто, не. Не. Порано кога имаше многу повеќе, значи некаде 67-8 година, кога повеќе имаше бактериски инфекции, повеќе децата страдаа од воспаленија на крајници, гнојни ангини, воспаленија на трет крајник, значи повеќе бактериска една колонизација, немаше воопшто толку манифестација на алергиски болести. Затоа што организмот на човекот е така создаден од Бог, да тој мора да се бори од нешто. Во мигот проценува имунолошкиот одговор кој му е поголемиот непријател и почнува да се бори. И од тука го викам тој клик. Значи, ако имате вие шок орган, трет крајник со бактерија, тие деца не ви развиваат алергиски потешкоти. Тие имат проблем, ке им го санирате со тек на време и тие деца понат. Меѓутоа, ако вие нонстоп ги бомбардирате дечината, на секоја акутна, значи, едно здраво дете во тек на 12 месеци, здраво дете, има право. И по Светската здравствена организација, што е состојба на здравје, 8 до 12 инфекции во текот на годината, вирусни инфекции, кои не треба бактериски да се третират. Ако вие го бомбардирате, од тие 8 до 12, барем 6 пати со антибиотик, вие менувате многу нешто. И потоа постојано ќе биде болишливо и на секоја најмала мелодиација. И готово, ако менувате, тој кликот обратен го ставате. Така, да. Да ги слушнеме повторно гледачите. Добар ден и за вас, повелете да ве слушнеме. Добар ден, ја поздравувам докторката. И сакам да поставам прашање. Имам 11 годишно дете. Веќе 11 години, меѓутоа, освен основната болест, инаку има церебрална парализа. Во последно време многу често кашлам, многу често е настинат, постојано на градите му се собира шлајм. Оно, знам дека и од основната болест тоа се прави. Меѓутоа, никако да не заздраве, веќе од ноември месец постојано е под терапија и постојано е болен, постојано крева температури. Мене некако ми несватливо го носев во Скопје, бевме лежевме во болница на пулмологија. Секаде многу пати постојано му е затнато носето, ќе го однесиме, нема ништо, ќе ми речат. Бев на уво, нос и грло лани, за да видат да не е случајно нешто проблем, третиот крајник. Докторот од уво, нос и грло ми рече дека не е толку голем третиот крајник, за да мора да се отстрани и ни препиша аериус. Слушаме прашање. Вака, се уште сте на линија. Само доктор Баджакова да ве праша нешто. Дали вашето дете, кој има церебрална парализа, е во текот на денонокието, значи во денот, 12 часа, кога е ден, почесто во хоризонтализирана положба или во полувертикализирана? Значи, дали почесто е легнато или почесто е седнато? Повеќе е седнато. Повеќе е седнато. Тој и кога не сака воопшто да лежи, а и кога ќе го легнеме, не може добро да ди. Дори во полуседечка состојба, така и спие. Така и спие, да. Зашто не може да дише добро. Јасно. Доволно ли е ова? Доволно. Ете, ви благодариме за јавувањето, ке го слушнете сега виднаш и советот. Најпрво да ви кажам дека 99,9% може би за жал ке ве разочарам, и тоа не станува проблем за алергиска болест. Значи, проблемот ке вашето дете од сосема друга причина. Верувам дека колегите на детска клиника ви предочиле текот еволуцијата и заболувањата кои што, за жал, ќе го следат вашето дете во текот на животот. Затоа што церебралната парализа е слабост на мускулатурата.
од причина која доведува до парализа на нерви, доведува до слабост на мускулатура со текот на времето, на годините. Таа слабост на мускулатура не се манифестира само на мускулатурата што ја гледаме, значи на екстремитетите, на рацете, на нозете. Меѓутоа, се пројавува полека и слабост на мускулатура, на мускулите кои учествуваат во текот на дишењето. Значи, мускулите што ги спојуваат ребрата, меѓуребрените простори. Слабост на диафрагмата, која е мускулест орган, која исто така учества во процесот на дишење. Заради тие слабости, оттука следи тоа често кревање, како што кажавте, на температура од ноември навака, и често кашлање и кркорење, затоа што таа слабост му го оневозможува најјакиот да му е нормален, активен рефлекс на заштита од патогени, значи бактериски чинители. Конкретно вашето дете страда од чести бактериски, али инфекции во долните партии на дишните патишта. И тие доведуваат до создавање на многу секрет во долните партии. Долните партии се нонстоп загадени, ако така едноставно можам да кажам, од бактерии, и заради немање на јак кашличен рефлекс, заради слабост на мускулатурата, тука се врзува тој круг и потреба од антибиотици. Што значи? Да резимирам во една реченица. Физикална терапија ви е потребна со цел да се зајакне барем малку мускулатурата. Респираторни вежби доколку е можно да се прават, зависи од состојбата на церебралната парализа, на кое ниво е, нели, мојката на комуникација со детето. Значи, респираторни вежби и мајката да прави самата по 4-5 пати во ден дренажа на дишното стекло. Така, добро. Препорака и совет кој што внимателно верувам дека ги слушна. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавувам вака, мајка на две дечи, едното е 8 години, другото 2. Е, сега така да прашам, значи, да, ние се стрикно, значи, алергични на нешто. Мене најмногу ме буни кога ќе настинат и кога ќе ми рече докторката, децата се алергични. И значи, ја сам не знам на што се алергични. Значи, не е објаснување. Обично ми, значи, еве на малечката, беше настината, обично настинува кога ми ги вади запчињата, две годинки ќе полниме сега, и прима летизен. Сакам да прашам, значи, колку е корисно и која е тоа алергија, што јас не разбирам која алергија. Тоа ми е прашањето, докторката. Поздрав! Добро, ви благодариме за јавувањето. Многу едноставно ќе ви одговорам. За да потврдите дали вашите деца имаат одредена алергија, вие треба да ги однесете кај алерголог и да направите алерголошки кожни тестови. Со потврда на алерголошките кожни тестови на одредена алергија, ќе знаете дали е на кој тип на алерген вашето деца алергични, или ако се тестовите негативни, ќе знаете дека не станува спор за алергија. Много едноставно кажа. Ке се разреши таа дилема, така, дали имат или не имат. Во продолжение ги слушаме советите и препораките на магистер Илчо Захариев, кој денеска ќе зборува за достигнувањето на фармацевската индустрија во изработката на лекови против различните видови алергии. Добар ден, почитувани гледачи. Повторно сме во вашите домови преку малите екрани. Зборуваме за нови интересни здравствени теми. Мојата функција во емисијата Визита, која има голема племенита функција, е да зборувам за фитотерапијата, за користењето на лековитите растенија, едноставно нивната примена денеска во современата медицина. Навистина, темите се добро одбрани и мора да кажам дека природата создала голем број на болести, но создаде и лекови. А ние денеска зборуваме за алергии во детската популација, и овде мора да кажам дека природата навистина создала материи кои може да бидат силни алергени. Всушност, со 3000 виши растенија кои постојат во Република Македонија. Сите тие, нормално во својот развој, како растени во својата физиологија, цветаат, ослободуваат поленов прав. А поленовиот прав е многу значаен и битен нели за опрашувањето, и практично тоа представуваат оние материи кои представуваат силни алергени.
Всушност, секој растение е потенцијален алерген. Потенцијално средство кој може да предизвика, да речеме, силна кијавица, потоа може да биде конјуктивит или воспаление на очите, некој алергиски проблем на очите, потоа може да предизвика, да речеме, алергии по телото, уртикарија, сврап, чешење. Често пати може да дојде до појава на респираторни проблеми, појава на бронхијална астма, каде алергијата е причина. А тука мора да кажам дека доминантна функција покрај сите оние силни хемиски материи кои денеска постојат се лековите растенија. Всушност денеска ние како луѓе сме нападнати од голем број на субстанци и начинот на животот, современиот начин на живот, експонирањето на голем број на хемиски соединенија. Дали се тоа како хербициди, инсектициди, пестициди, дали се тоа химикалии кои се користат во индустријата, дали се тоа да речеме лекови и лековите препарати кои може да бидат така сака силни алергени, дали се тоа да речеме одредени продукти кои се користат, да речеме, во рударството, во земјоделието. Сите тие потенцијално на некој начин во текстилната индустрија може да бидат силни алергени. И затоа рековме дека лекувањето на алергиите представува навистина сериозен проблем, бидејќи сега во пролет, кога почнуваат да цветат растенијата, почнуваат и алергиите. И верувате дека тие симптоми се многу непријатни и многу луѓе се затварат во собствените домови, затоа што течењето на носот, кијањето, конјуктивитот, па и респираторните проблеми се многу чести. Децата не се изземени од алергиите, всушност нивните нежни тела се често пати поагресивно нападнати од сите оние материи кои се алергени. Ништо кога прашање на алергијата, треба да имаме некоја субстанца која ќе дојде во телото. Телото едноставно таа субстанца ја отфрла и создава антитела. Кога повторопат ќе се појави таа субстанца, телото реагира преку своите антитела, го препознава алергенот, каде не е битна количината која ќе ја внесете туку, битно е молекулата да го внесете, да го внесете алергенот и доаѓаат до разни реакции кои може да бидат благи, средни, умерени, но може да бидат и тешки алергиски реакции, а најтешката алергиска реакција на филаксијата која се појавува и која може се појави, да речеме, од се, од храна, може се појави од лекови, може се појави од некои химикали и субстанци. И затоа ние во фармацевската индустрија често пати, и како фармацевти, во упатството за пациентот, за секој лек кој е наменен за пациентот, пишува една од контраиндикациите алергија на лекот. Значи, дали сте алергични или не сте алергични, тоа не се знае, затоа што ние не знаеме како нашето тело ќе реагира и дали, да речеме, ќе бидеме алергични при вториот контакт со некој лек. Да речеме, моето искуство со аспиринот е катастрофално затоа што моето тело создаде антитела и јас сум алергичен на аспирин и не смеам да користам аспирин. Верувам дека и ке другите пациенти исто така. Рекоме дека детската популација е посебно осетлива и да кажам дека ние денес имаме навистина квалитетни лекови, значи квалитетни лекови тоа класични лекови, антихистаминици за алергија. Во тие класични лекови некои ќе се сетат, да речеме, на лековите димедрил, авил, синопен, оксетал, лентостамин, потоа фенерганот е дереват на прометазин. Тоа се лекови кои немаат селективно дејство, доаѓаа во телото, ја поминува дури и крвно-мозочната бариера, имаат навистина солиден фармаколошки ефект, брзо смилуваат алергијата, значи го блокираат сите оние симптоми кои се појавуваат како последица, значи на контактот на алергенот со антителото, на антигенот со антителото и навистина доаѓа до облажување на симптомите, како што е кивањето, да речеме, конјуктивитот, потоа бронхијалната астма, стегањето на градите. Но мора да кажам дека тие лекови имаат една мана, а тоа е што имаат централни ефекти, па стварат седација, поспаност, па тие лекови не сме да ги користат, да речеме, лица кои вршат силна интелектуална работа, не сме да ги користат лица кои управуваат со машини, потоа работци кои работат во градежниството, рударството и тоа беше мален недостаток на овие лекови. Но тие лекови ги имаме ние во форма на сиропи, значи димитрил сироп постоеше и евил денеска постои, постои фенерган. И мора да кажам дека тие лекови навистина помагаат. Ги има во форма на инекции, во форма на масти, во форма на таблети, во форма на сиропи. Денеска откривме помодерни лекови, значи фармацевската индустрија секој пат тежне да открие посовремени лекови. Тие лекови се така наречени селективни антихистаминици. Во тераписки дози тие неа поминуваат хематоенцефалната бариера, значи бариерата меѓу крв и мозокот и немаат седативен ефект. Значи тоа е битно да го постигнеме. Инаку да кажам дека дали таа селективност е строга селективност, сепак искуството покажува и клиничките студии дека при високи дози, ако се дадат тие антихистаминици и тие лекови за алергии, сепак ќе поминуваат мозочната бариера и може да постигнат и седативен ефект. Но сепак во тераписки дози имаат предност што може да ги користат сите. И децата и возрастните. Тука имахме доста откриени препарати. Мора да кажам дека денеска лоратидинот е еден од препаратите кои се користи, потоа цетризимот, како препарат. Но порано имаше и некои други препарати кои се повлекаа од употреба заради одредени сакани реакции. Значи, битно е да ние прво утврдиме да отидеме на лекар да видиме на што сме алергични, да ги избегнуваме сите тие субстанции ако сме алергични на тие субстанции и многу е битно да лекарот кога ќе препише терапијата, терапија да се користи.
Јас денеска би зборувал за делот на десензибилизацијата и користењето на вакцини. Ние имаме огромно искуство од 2001 година наваму во користењето на вакцини кои се везуваат во Германија. Од Германија, мислам дека на клиниката за пулмологија, доктор Докишта го навистина спроведе многу успешно, каде користењето на тие вакцини може да ги ублажи симптомите од алергијата, дури често пати да исчезнат, затоа што кај некои пациенти каде има силен бронхоспазам од алергијата, тоа представа сериозен здравствен проблем. Така да имунизацијата денеска е присутна и може да даде добри резултати. Значи, зошто денеска не зборувам за лековити растенија, за лекување на алергии кај децата? Не зборувам затоа што, пак ќе повторам, лековитите растенија, преку продукцијата на поленовиот прав, може да бидат најсилни алергени и нивната примена и користење може ке тие пациенти да ја влоши состојбата. Бидејќи сепак зборувам за лековити растенија, може да кажам дека некои листови од растенијата можеме локално да ги користиме за ублажување на одредени симптоми, како што е чешање, сврап, уртикарија, значи одредени санирање на одредени симптоми на алергиската реакција, но почитувани пациенти мора да истакнам дека вие не смеете да ја прекинете терапијата која препишува вашиот лекар. Сепак алергијата, иако често пати може да биде во блага форма, може би во следна фаза, кога ќе дојде антигенот или алергенот повторно во телото, да биде бурна реакција, а таа бурна реакција често пати може да помине во анафилактичен шок, каде доаѓа до моментален пат на крвниот притисок, до силно гушање, спазам и тогаш веќе треба да се користат многу силни лекови од типот на адреналин, аминофилин, кортикостериди, антихистаминици. И затоа рековме дека сепак лекарот мора да биде почитуван и спочитуван докрај, неговата терапија што ја препишал да се пие, а рековме дека пациентот е многу важна карика во тој систем на лекување. Денеска само ќе спомнам дека нането, маточињата, каламинтата се лековите растенија кои во себе содржат ментол. Припремањето на одредени препарати, дали се тоа да речеме форма на инфузи, да речеме одвароци од тие растенија или тинктури од овие растенија кои би се користеле локално, може да биде и да влие на вистина поволно, во смисло да се намали црвенилото како последица на алергиската реакција, потоа да се намали свработ, чешањето и често пати да се намали уртикаријата. Значи, почитувани пациенти, кога се упрашани алергиите, посебно алергиите во детската популација, мораме да видиме што е алергијата, мораме на време да ја третираме и лекуваме соодветно и мораме многу да се пазиме. Значи, третманот на алергиите подразбира и навистина одговорно домашно одесување. Да се избегнуваат храните кои се алергени, да се избегнува внесување на овошје и сите оние материи кои може да бидат силни алергени. Ако да речеме убот од инсекти, да речеме пчела, исто така треба се внимава, а често пати домашна прашина може да биде голем проблем. Така да максималната хигиена, соодветната уравнотежена исхрана, избегнувањето на материите кои стварат алергија, и користењето на лековите антихистаминици во форма на таблети или инекции или во форма на масти често пати даваат резултати. Локално за третирање на уртикарија, значи сврап и чешење, препорачувам и класични лекови од групата на магистрални лекови, како што е лекот микстура алба етанолика или течен пудер. Верувајте дека тоа е класичен лек кој може би 10 пати подобар од сите оние масти кои ги користиме во форма на антихистаминици. Моја препорака е да не се користат лекови кортикостериди. Ако пациенти кои имаат бронхијална астма на база на алергиска природа, верувам дека пулмолозите денес имаат навистина солидни решенија, мора терапијата да се користи, бидејќи последиците може да бидат навистина многу лоши по пациентот. Инаку да кажам дека алергиите и понатаму ќе постојат, затоа што денес имаме над 450.000 само хемиски субстанции, кои денеска се користат во човештвото, а тие хемиски субстанции доаѓаат секој ден до нас и нормално дека нашето тело веќе не живее во здрава природна средина, туку природна средина која е максимално дезинтегрирана и таа природна средина создава на вистина болести, меѓу кои алергиите. Моја желба е пациенти да немаат алергии, моја желба е да бидат здрави. Но уште поголема желба ми е да имаме на вистина квалитетни лекови со кои ќе се лекуваат алергиите. Затоа, почитувани пациенти, верувајте на медицината, на фармацијата и на фармакологијата, бидете дисциплинирани и ќе имате на вистина помалку алергии и до наредната емисија ви посакувам да имате многу здравје. Со нови совети и препораки од магистер Илчо Захариев веќе во утрешното издание на Визита, кога повторно ќе имаме и нова тема за која што ќе зборуваме. Ние веќе се ближиме кон крајот на денешната визита и ја заокружуваме некако темата за која што денеска зборувавме. Доктор Гордана, сите сме загрижени, најмногу лекарите, пулмолозите, бројките кои што се загрижувачки од година во година, дека се повеќе се зголемува бројот на луѓе кои што имаат алергиска реакција или страдаат од алергии. Можеме ли нешто да направиме и да смениме?
Можеме. Меѓутоа, пре да кажам само кратко, знам дека сме пред крај, две нешта ме натера да не влеземе во дубиоза. Од прекрасната изјава од господинот Лучо Захариев. Значи, хигиената во домовите, да, меѓутоа, дерматофагоидесот, тој кој што ги прави проблемите на ниво на дишното стебло, што живе во внатрешната опкружувачка средина, немојте да се плашите ако ви е нормално живеалиштето. Значи, тој живее само таму каде што има влага. Значи, само решавајте го проблемот со влагата во домот, значи во собите, ако ви се појави влага, проветрувајте и првите летни периоди гледајте да ја санирате влагата, бидејќи во такви услови единствено живее дерматофагоидот, значи му треба околу 60% влага за да може да живее. И второто нешто, ке наметне ново прашање и пак да нема дубиоза, вакцините, така наречени хипосензибилизацијата. Значи, хипосензибилизацијата во детската возраст, особено кај деца кои што страдаат од промени на проблеми на дишното стебло, треба многу внимателно да се даде. Значи, не е исто адулт, возрастен човек и дете. Значи, тука веднаш само би сакала, затоа малку се вметнав, а во однос на крајниот совет, советот е мој следен. Се што до сега зборувавме, да се проанализира од страна на родителите, односно на слушателите, на сите мали одредени знаци, воопшто да не се плашат, да побараат совет од страна на алерголог, пулмолог, да ги спроведуваат препораките што ќе им ги даде алергологот и пулмологот, да излегуваат надвор и да шетаат, значи да не седат дома, затоа што на тој начин ќе овозможиме нормален имунолошки одговор, значи не да седат затворени сега овој период, него ако е потребно нека ги примаат лековите, али контактот нека се воспоставува со природата, бидејќи тоа е пак најдобриот начин на десензибилизација, значи на намалување на контактот на развојот на болеста и адекватно долго време спроведување на терапија. И секако, по мене, по можно здрав начин на исхрана, значи ослободен од конзерванси, од хемикали и на крај апел до сите намалување на аерополуцијата, на аерозагадеността. Сето тоа и во прв ред проветрувањето, кое што е најголемиот заштитник од вирусните инфекции. Така би го завршила моето. Така, практични совети и препораки кои што ќе им помогнат и на оние кои веќе имаат и ја очекуваат секоја година во истиот период нели реакцијата, да, но и оние кои што првпат ќе се соочат да го превенираат, да го превенираат, да. Не се знае на која возраст како може да изреагира организмот, што може да го нападне истиот и каква алергиска реакција. Алергените се околу нас, не можеме да се можеме до крај да се заштитиме, да најдеме начин како што да ги ублажиме. Ги имаме и во храната, ги имаме и на секаде. Така, да. Ви благодарам што ни бевте денеска на визита. Ми на вас благодарам што ме поканевте. Благодарности до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете со програмата на Канал 5 Телевизија Нова. Визита имаме утре 10 минути до 11 часот. До видување.